Добро вечер, почитувани гледачи. За решавање на еден проблем треба да се навлезе длабоко во неговата суштина. Намалувањето на нивото на Охридското езеро исфрли на површина многу прашања и многу дилеми. Се дојде до еден заклучок дека од регулацијата на реката Црн Дрим всушност на некој начин зависи и судбината на езерото. Ова емисија токму на таа тема ќе ја посветиме. Мој вечерашен гостин е господинот Дејан Пановски, координатор за проектот на Црн Дрим. Добре дојдовте во УПА. Добре ве најдов и добар ден или добро вечер на сите. Па нека е добар. Да. Дали е ден или вечер, се едно. Да. Еве веќе трета емисија како ја посветуваме на Охридското езеро, испровоцирани од она што се случуваше пред речиси еден месец со намалувањето, значи екстремното намалување на нивото на водата во езерото и како што реков исплива на површина многу прашања. Едно од нив е каква е регулацијата на езерото преку испустот на Црн Дрим, затоа што всушност од тоа и зависи дали ќе е нивото над дозволената кота или ќе е под онаа која што е зацртана за минимум. Вие години наназад веќе се занимавате со оваа проблематика и еве сега овде во оваа емисија да отвориме некои теми околу регулацијата на реката Црн Дрим и околу овој проект со кој што занимавате и вие и тимот кој што работи на ова. Да. Прво, состојбата со Охридското езеро направи два елементи, два моменти. Првиот е онај визуелниот кој што е непријатен, нормално, заради повлекувањето на нивото на водата и се она што произлегува од тоа. Меѓутоа, вториот, јас би рекол дека е многу позитивен. Позитивен затоа што само тогаш кога се случува некаква криза, само тогаш кога се случува некаква непријатност, само тогаш ние реагираме и само тогаш се сеќаваме дека имаме таков природен ресурс кој што е многу важно да го сочуваме и да го чуваме. И сето она што произлегува од таков еден одговор на јавноста, дали е тоа одговор кој што е од страна на невладин сектор, дали се стручници, дали се научници, сето тоа придонесува за подигање на јавната свест, она што години наназад и го бараме. Бидејќи години наназад кога зборуваме за Охридското езеро, кога зборуваме за управувањето со Охридското езеро, не само за заштита, за управувањето, тоа е најважната разлика. Тие години наназад многу од карактерите кои што се појавуваат на сцената, за нив тоа беше смешно. Некој нешто работа таму за езерото, некакви проекти и така натака. Кога доаѓа до критична ситуација, како што е сега, критична од некои аспекти да, од некои аспекти не, ќе ги поразговараме се надевам, тогаш реагира целокупно јавноста. И експертската, и научната, и политичката, на крајот на криштата. Значи, се она што треба континуирано да се грижи за заштита и управувањето со Охридското езеро. Најмногу научната, видите, научната јавност треба да излезе по овие прашања, да ги конечно стави на маса сите научни созданија, значи да излезе науката од фиоките, да ги отвори сознанијата, да ги отвори своите теми, да ги отвори дилемите, да ги отвори сите анализи кои што се, за да може потоа да се носат квалитетни одлуки, дали на експертско, дали на менеджерско или на политичко ниво. Значи, спомнувам дека оваа ситуација, која што е непријатна повторно, ќе речам од визуелен аспект, е извонредно позитивна заради подигање на јавната свест и конечно да стане јасно дека природниот ресурс кој што го имаме овде, пред нас, е природен ресурс кој што треба да се заштити и управува на квалитетен начин. За жал не ја применуваме на народната подобро да се спречи отколку да се лечи, чекаме нешто да се случи. Ја применуваме. Па многу добро, добро, се случи ова што се случи, па почнавме побурно да реагираме. Пред тоа, значи, малку бевме инертни кон ова прашање. Посебно, како што рековте, оние институции, тие експерти кои што се задолжени за тоа, значи овде не влегува јавноста, граѓаните, затоа што тоа и не е нивна работа на крајот на краиштата. Ние го гледаме езерото како едно природно богатство и ги забележуваме сите оние промени како обични граѓани лаици, но сите оние кои што се инволвирани во тоа и кои што треба да го кренат својот глас, треба да го направат навреме за да не дојде до некоја ситуација која што не е посакувана за никого. Апсолутно, јавноста и реакцијата на јавноста
кажав дека е најпозитивното нешто што се случува во вакви, да речем, критични ситуации. Така. Сега, од разговорите со претходните мои гости на оваа тема, дојдовме до едно сознание дека ние всушност немаме некој договор за регулирање на реката Црн Дрим со Република Албанија, а секако и нашите соседи ги тангира ова река, бидејќи поминува и низ таа држава, и не само таму, уште и две други држави се засегнати, а тука инволвирана и Република Грција, ќе зборуваме за тоа малку подоцна во емисијата. Како ние се базираме всушност на некоја спогодба од далечната 56-та, мислам, година, уште во бившата Југославија, што е направена, и кога биле дефинирани некои коти за минимална и максимална висина на водата во езерото, но ништо не е ставено на хартија. Предпоставам дека од тука и започна идејата за еден ваков дримски проект, бидејќи, како што реков, од тоа зависи и регулацијата и судбината на езерото. Додека работевме на првиот проект на овие простори од овој карактер, на проектот за заштита на Охридско езеро, кој што заврши 2004-2005 година, ние увидовме дека се она што како активност и како акција може да го направиме за заштита на езерото, ќе падне во вода доколку не го регулираме, значи, управувањето со Дримскиот басен. И затоа веднаш после тоа 2004-2005 година излеговме со еден проектен документ во кој што баравме управувањето од ниво на езерски басен да прерасне на овој простор, во овој регион, на ниво на речен басен. Управувањето на ниво на речни басени не е само потреба наша. Управувањето на ниво на речни басени е задолжение и согласно Европската рамковна директива за води од 2000 година, која што укажува дека водните ресурси најдобро ќе може да се заштитат и управуваат само доколку се воспостави управување на ниво на речен басен. И од тука дојдовме до заклучок дека ние мора да одиме чекор понапред и да воспоставиме барем основна комуникација за управување со Дримскиот басен, кој ги опфаќа трите суббасени, така наречени, значи Преспанско, Охридско и Скадарско езеро. И тој процес го започнавме уште во 2008 година. Значи, за да донесете еден проект со таква вредност, треба време. Тука и да го спроведете. Парите, ако знаете да го сработите, ќе квалитетно и да го представите, ќе дојдат, и ако имате нормално така наречен justification, значи потврда дека она што го правите е вистинско, финансиери ќе се најдат на глобалната сцена. И токму такви се најде. Во 2009 година ние го почнавме политичкиот дел од овој процес, така наречен Дримски диалог. И во тој Дримски диалог во 2011 година стигнавме до она во кое што никој не веруваше, како што не веруваа дека ќе успееме во низа многу активности кои што ги направивме овдека во регионот, врзано со Охрид и Преспа. Извинете, само тука кратко ќе ви влезам во збор. Меѓу кого се водеше тој Дримски диалог? Дримскиот диалог се водеше меѓу земјите кои што го делат Дримскиот басен. Значи се работи за Грција како дел од Преспа, Македонија, Албанија како најголем дел од басенот, Косово како басенот на Белиот Дрим и Црна Гора како комплексот Бојана, значи и Јадранско море како вливна единица на Дрим, кој што представува огромна река. Тоа е огромна река кога ќе ја видите при вливот. И дојдов, значи, до 2011 година, во која што седнавме институциите на маса, одговорните, 5 држави преку своите министри за животна средина, на 25 ноември во Тирана го подпиша меморандумот за заштита и за одржлив развој на Дримскиот басен. Значи, нешто што беше во рангот на фантастика да се случи. Меѓутоа, поттикнато потоа од тој меморандум, во 2013 година, значи после еден процес на напишување на проект и аплицирање, Глобалниот еколошки фонд од Вашингтон одобри спроведување на ваков проект преку UNDP, вреден $4,5 милиони на трите земји, значи кои што се апликанти и кои што може да добијат средства од Обединетите нации, значи од ГЕФ. Тоа се Македонија, Албанија и Црна Гора.
Грција нема средства од тој, бидејќи е членка на Европска унија. И подоцна дојде уште $1 милион поддршка за косовскиот дел, за Белиот Дрим, за кога се создадоа политички услови да се овозможи таа поддршка. И кога ги имавме сите тие елементи, влеговме во еден процес кој што започна со имаше подготвителен период 1,5 до 2 години, нормално, додека државите ги потпишат сите потребни документи. Државите дадоа подпис, значи дека сакаат да се спроведе, значи ова е државен проект, ова е проект на државите. Поддржан е од UNEC, од Економската комисија на Обединетите нации во Женева и преку UNDP. И како такви, значи некаде во мај почна активна 2016 почна активната имплементација на овој проект. Сега ова е мал историјат за да дојдеме до нешто е главното. Само тука сакам да напоменеме дека во овој проект се вклучени сите оние институции како и Министерството за животна средина кои што се засегнати. Министерството за животна средина е носител. Да, Министерството ЕЛЕМ. Да. И сега ќе ви кажам како се вклучени за да може да се обезбеди таа база за квалитетно управување. Меѓутоа сакав да дојдам до клучното прашање, она што го напоменавте вие на почетокот, дека всушност нема квалитет на Охридското езеро и квантитет, во смисол на ниво. Сега разговараме за нивото на водата, но тука секако спаѓа и квалитетот на водата во езерото. Во секој случај. И неговото загадување. Нема, значи, додека не се реши квалитетно управувањето со Дримскиот басен. Спомнавте еден договор кој што е сега веќе од пред 60 на години, кој што се уште е на некаква сила во наводници или без наводници. И неколку пати уште од подамнишно минатата декада ние заговаравме тој договор да биде променет, односно не да биде променет, туку да се воспостави нов договор меѓу земјите кои што го управуваат со Дримскиот басен. Еве доаѓа полека тој момент, долг процес, меѓутоа доаѓа. И она што е најважното дека со овој процес, на крајот на овој процес, кога ќе стигнеме, значи после 4 години, треба да направиме, значи, заедничка визија за управување со Дрим и да воспоставиме заеднички тела. Значи кои што ќе управуваат со басенот, за да може точно да се знае што и како се користи водата, за да може да се точно да се знае што и какво е влијанието врз биодиверзитетот, да се знае какво е влијанието врз енергетските потреби на државата, бидејќи Дримскиот басен е најголемиот енергетски потенцијал во овој регион, и дури и за 5 држави, ако ги земете, затоа што на наша страна има 2 хидроцентрали, на албанска има 3 хидроцентрали, уште неколку се во план за градба. Значи, имате хидропотенцијал кој што треба да ги задоволи енергетските потреби, од друга страна имате биолошка борба за зачувување на статусот на Дрим, меѓутоа и на Охридското езеро како изворишен дел. И тука без постојање на таков еден договор, документ, она што е наша цел една од целите со овој проект, значи ќе биде тешко и секогаш ќе се сочуваме со вакви приказни, дали било многу испуштено, дали било малку испуштено, дали природната средина е загрозена или не. Иако во една фатална конструкција на една природна средина, замислете да немаше вештачко управување со Охридското езеро, односно да не беше претворено во еден вид на акумулација. Значи да ги немаше тие брани и да ги немаше електраните кои што се и вештачките езера кои што се потекот. Што ќе се случуваше тоа? Дали ќе имавме излевање на езерото, бидејќи ќе се го најде тоа природниот тек? Во еден природен тек на настаните, без човечка интервенција, езерото ќе истекуваше. Значи, онака како што истекувало години и години. Значи, природата го регулира зависно многу од хидролошката состојба. Ние имаме сега и негативна хидролошка состојба. Значи, ако се земе во предвид некои предвидувања за наредните години, дека имаме глобални климатски промени, сушни зими, пеколни лета и така натаму, хидролошката состојба се е помала и помала, тогаш логично е да се намалува и нивото на езерото, а тука многу е важна регулацијата преку Дрим. Регулацијата е важна за високото ниво. За ниското спомнавме. Ако го оставите како природен процес, тоа ќе си дојде до своите граници.
Меѓутоа, точно преку програмата за адаптација на климатските промени, Дримскиот басен, значи езерата во него, кога зборувам Дримски басен, сватете и Охридско, и Преспанско, и Скадарско езеро. Значи, Дримскиот басен е многу сензитивен на тоа. И ние ќе имаме проблеми со недостиг на вода. Колку и да изгледа таа приказна за глобалното затоплување смешна или не, и далечна, но веќе не е далечна, не е далечна. Па така некако пред неколку десетина години си мислевме далеко е тоа, нема да се случи. Да, меѓутоа ако се сеќавате во 2000-та година имавме слична и подрастична ситуација со испуштање на вода. Имавме тотално неповолна хидролошка состојба, немаше вода ни за биолошки минимум. Тоа настана тогаш и политички проблем. Тогашниот министер за животна средина свика конференција овдека во Охрид, стручна, научна. Значи дводневна, бевме коорганизатори тогаш уште во рамките на тој проект во кој што се донесоа одлуки како да постапи државата. Значи имаме политички процес, немаме само процес еколошки или процес на и не е инцидентен, значи тоа е нешто долготрајно. Да. Во 2000 година тоа беше барање, значи на албанската страна да се испушта вода заради недостиг, немање на биолошки минимум и неможност за на дополнување на акумулациите за производство на енергија на албанска страна. Сега тука сакав да ве прашам, значи како ќе се најде еден заеднички именител за интересите на сите овие држави, затоа што секоја од нив си има различен интерес. Наш интерес е да се испушта вода преку Црн Дрим и од езерото, но да не се доведе во опасност, што многу не ги засега овие од албанската страна, бидејќи тие сакаат, предпоставам, што поголема количина вода за да можат да произведуваат што повеќе енергија и така натаму. Па не би рекол дека не ги засега, многу се изменети односите во однос кон. Малку доближете ни ги како тоа функционира во тоа тело. Да, Дримскиот проект е одлична алатка, значи, за сите земји кои се внатре да го направат ова што сега го спомнав. И ние ги почнавме првите чекори. Направивме работни групи. Во работните групи, значи, едната е за биодиверзитет, едната е за рамковна директива за вода, едната е за мониторинг. Сега формираме уште една за поплави. Значи, кои се главниот проблем, не е сушата главниот проблем во Дрим. Поплавите се главниот проблем, како што беа 2010-та, каде што во Скадар, во близина на Скадар имаше и човечки жртви, тоа е огромна река, тоа е огромно пространство, огромна долина. Меѓутоа, да се вратам на работните групи. Значи, тие 4 работни групи во себе ги имаат представници на Министерството за животна средина и просторно планирање, надлежното министерство, представници на Хидрометеоролошкиот завод, представници на ЕЛЕ, значи компанијата која што произведува електрична енергија, представници на Хидробиолошкиот завод. Значи, ги имате сите клучни институции, представници на владата. Значи, инсистирав да бидат представници од највисокиот ранг на владата, од кабинетот на премиерот, за да може тој процес да биде следен и да не биде запрен. Значи, и тие се сите внатре, веќе во работните групи, внатре во Dreamcore групата, и веќе немаат простор сега да бараат други виновници. Значи, на маса ќе почне процесот, значи, ќе се изјаснуваат по сите сегменти, ќе се изјаснуваат и во текот на така виканиот процес за трансгранична дијагностичка анализа, што е прв процес, значи ние мораме да направиме дијагноза на сливот, каде се проблемите. Меѓутоа ние нема да направиме обична дијагноза и анализа, колку да има анализа, туку ќе направиме извештај по сектори. Значи, кои се проблемите тематски во биодиверзитетот и екосистемот. Затоа е ангажирана фирма која што ќе работи значи, експертска фирма зборувам. Тука ќе направиме извештај за загадувачите. Кои се загадувачите во Дримскиот басен и суббасените Охридско, Преспанско, Скадарско. Ќе направиме извештај за социоекономијата. Кои се социоекономските влијанија кои што ги има Дримскиот басен, дали се работи за енергетски потреби, дали се работи за земјоделство. Значи, не можеме ние да ги запреме нити тие процеси. Ќе направиме посебен извештај за хидрологијата. Значи, од каде се можни, значи, влезна вода, за да дополнат празнината што ќе настане од неповолна хидролошка состојба или обратно, значи да има решение ако е влажна сезона. Значи, сите тие ќе ги ставиме во анализата и тоа е научен документ. Очекувам науката, ако е навистина заинтересирана за Охридско езеро,
ако е навистина заинтересирано за Дримскиот басен, да излезе конечно, да ги достави сите трудови, да ги достави сите документи кои се врзани за овој регион, за овој басен, за да може да се носат квалитетни одлуки. Без помош на науката ќе биде попусто се, затоа што може да се донесат одлука, меѓутоа не ќе одговараат на процесите кои што се битни. Какви се реакциите до сегашните, значи од овие институции кои што ги набројавте? Дали веќе е одржан состанок во овој состав или допрва ќе следуваат? Одржани се состаноци. Дури одржавме и една така наречена фокус група, состанок на фокус групата, каде што се сите овие институции застапени, плюс представници на општините, значи кои што беа застапени, Охрид, Дебар, Ресен, Струга, плюс представници на други институции кои што работат во управувањето со водните ресурси, па дури и Проаква и Нискоградба, сите оние што се надлежни. И тој состанок го одржавме на 27 октомври 2016 во Охрид, каде што ги утврдивме главните цели, главните приоритети. Сега врз основа на тие приоритети ние градиме стратегијата. Ова се стратешки процеси. Ова не е процес да изградите зграда. Ова е стратешки процес и мене секогаш ми биле блиски стратешките, глобалните процеси, затоа што беше, повторно ќе речам, можеби и смешно кога го работевме првиот проект, но ние дојдовме до некои резултати, вклучувајќи потпишан договор за заштита на Охридско езеро. Значи и други резултати, што сега не е темата да ги спомнам. Смешен беше процесот кога настапивме пред УНЕСКО со прекограничниот биосферен резерват Охрид Преспа на УНЕСКО. Се одобри и прогласене. Значи, тоа е степен повеќе, и тоа не е случајно, тоа е степен повеќе, значи, на заштита на Охридското езеро и на Охрид. Смешно беше кога пристапивме кон овој проект. Значи, поречи си невозможно дека нешто вакво ќе стигне да почне да се реализира, многу приказни вака било или така било, мислам што не се ни тема, нити не интересираат, еве го проектот се работи. Значи, тоа се стратешки процеси кои се носат во Охрид, кои што ќе имат влијание после 10 години, позитивно се надевам. И еве и овој процес ќе треба, значи после прекограничната диагностичка анализа да заврши со стратешки акционен план. Кога треба да заврши овој проект? Па, неговата должина е програмирана на 4 години. Ние се надеваме дека за 4 години со помош на науката, со помош на експертите, со помош на менаџерите, со помош на политичарите, со помош на целокупната јавност, сите оние кои што работат, ќе успееме да дојдеме до квалитетна анализа и потоа, значи, таа анализа да се претвори во стратешки акционен план. Тоа е веќе политички документ. Сега, што до тој период? Како ќе вршиме регулацијата на реката Црндрим и на езерото, бидејќи еве вака како што сега моментално се врши, гледаме дека имаме пропусти. Да, има веројатно пропусти, никој не е имун на тоа. Најважно е тие пропусти да не предизвикуваат поголеми проблеми. Овде е предизвикан проблем. Според мене далеко е од она што е еколошка катастрофа или такви називи. Јас не би оперирал со такви називи, токму заради онај природен тек на езерото кој што го напоменав претходно. Меѓутоа во секој случај се работи веројатно за проблеми кои што настанале во вакво управување како што е сега. Управувањето со Дримскиот басен го има елем, тоа го знаеме, и треба да се следат одговорите што следат од таму. Мислам. И треба да се во доколку. Не верувам, меѓутоа доколку науката открие дека ваквото намалување нас нанесло штета на екосистемот, доколку другите мониторинг институции утврдат дека има нарушување, значи во физичко-хемиските параметри или биолошките параметри на водата на Охридското езеро, тогаш нормално е да си се побара и одговорност. Тоа е сосема нормално и тоа треба. Меѓутоа, мислам дека моje мислење дека со брзата, условно речено брзата реакција на елем и затворањето на испустите, полека ситуацијата се подобрува. Тоа не значи ништо, значи во смисло на она што ако евентуално се направени штети, меѓутоа реакцијата и повторно беше токму заради реакцијата на јавноста. Например, споделивме сите
слики ги искористивме социјалните мрежи дека треба да се реагира, после ден-два се реагираше. Значи му е потребен на менеджментот и реакција на јавноста. А дали знаете и дали имаше воопшто реакција од албанска страна од кога се спушти испустот, тоест се сведе испуштањето на Охридското езеро на биолошки минимум, што пак предизвикува помала количина на вода во албанскиот, во Дрим и во албанската страна, албанскиот слив. За сега значи, не е, за сега не е позната таква реакција, претпоставувам дека се следи. Нормално е дека брегот на Охридското езеро на албанската страна, кој што е подложен повеќе на седиментација, значи е понизок, поплиток, нормално е дека разликите во водостојот се визуелно поголеми. Тоа си е нормално и веројатно имаше реакции од таа страна на тоа. Направен е, значи, ајде условно да речам, пропуст, точно, и тоа сите треба да го кажат. Меѓутоа, реакцијата се надевам дека ќе доведе до стабилизација на состојбата. Така. Тука негде ќе завршиме првиот дел на разговорот, малку ќе ве одморам со една кратка пауза за реклами. А потоа ќе дискутираме околу дефинирањето на котите, кои што рековме сега се водиме по некоја спогодба од пред многу години, 50 и повеќе. Дали ќе има редефинирање на овие коти и што ќе е за нас поволно, а што не. Значи ќе продолжиме онака како што треба да се одвива и проектот. Така. Значи за мало. Добре. Хотел Тино. Долгогодишен бренд на квалитет покрај Охридското езеро. Уживајте во богатството на вкусови од македонската национална кујна, во пријатен и топол амбиент. Хотелот располага со 52 соби, како и спа центар за комплетно релаксирање, со џакузи, сауна и парна бања. Најдобрите вечерни забави со акустична музика, врвна услуга и одлично вино за кои долго ќе раскажувате. Ви нудиме убави моменти со вашите блиски. Хотел Тино. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Мороишта, Струга. Картичка за лојални потрошувачи Верна. Колку повеќе полниш, толку повеќе добиваш. Само на бензинските на Мак Петрол. Одамна се познаваме. Fish and Lounge Bar Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. 8 луксузни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизајн. Остануваме препознатливи по рибните специјалитети, но и по специјалитетите од македонската национална кујна. Лаунџ бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот плоштад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. До напредок во работата со ХТЗ опремата од Напредок Комерц. Заштитете ги своите работници, но имајте и свој заштитен знак со препознатливи униформи и работни облеки за индустријата, медицината, земјоделството и гостителството. Нудиме и униформи за агенциите за обезбедување, маскерни униформи, обични поломајци и најново, гумирани униформи отпорни на вода и ветер. Брендирање со везење на вашиот заштитен знак со одличен квалитет. Напредок Комерц, Струмица.
продолжуваме ние таму каде што застанавме, веќе најавив како ќе ни тече понатамошниот разговор. Господин Пановски, пак ќе речам, дискутабилни се котите кои што сега ги земаме во предвид при регулацијата на Црн Дрим. 693,17 е максималната, 693,10 е минималната. Дали со овој цел проект кој што веќе е во тек за Дримскиот басен и со некој договор што предпоставуваме дека на крајот ќе се случи, ќе дојде до редефинирање на овие коти и како ќе се избориме тоа да биде во наш интерес, значи да не одиме под некоја кота која што е под овој минимум, што би се одразило негативно на езерото. За овие коти зборуваме секогаш кога ќе настапи критична ситуација, дали се работи за ниско ниво на езерото, дали се работи за високо, секогаш ги фрламе тие бројки, значи толку е минимална, максимална, средна и така натаму. И споменав дека потребна е ревизија, според мене, на сите тие елементи. Ревизија значи сите овие институции кои што ги споменав, кои што се веќе на маса, да работат координирано и заедно, меѓусебно почитување, да видат дали евентуално ревизија на тие коти навистина е потребна. Значи тоа е само мое мислење, може науката да каже поинаку. И како тоа би се одразило во целокупното управување со Дримскиот басен. Досегашно во искуство покажува дека немаме баш добра координација меѓу нив. Координацијата не достигала секогаш. Ние немаме координација од дом до дом, од куќа до куќа. Ние имаме проблем со координацијата генерално во општеството, затоа што ние не комуницираме. Меѓутоа тоа е друга филозофска приказна, филозофија на општеството, филозофија на однесувањето. Ние сме само бендисани луѓе, така да не сакаме да прифатиме туѓо мислење, што е проблем. Но ако е од една релевантна институција, ставајќи ги она што беше наша цел, ставајќи ги на маса, веќе ќе морат институциите да се почитуваат меѓу себе. А и ќе бидат прозвани едни со други, значи не ќе можеме да се тие треба она што го користиме термин by default да се прозвани сами по себе. Сами по себе сме прозвани затоа што работиме. Што би дошол јас на емисија да зборувам сега од 1 сат, ако не се чувствувам одговорен, се чувствувам како одговорно затоа што треба нешто да направиме стратешки за ова. Исто така сите оние што се појавуваат или не појавуваат, треба одговорно да застанат и да кажат: луѓе, имаме проблем, немаме проблем. Еве ги трудовите, еве ги книгите што ги напишавме, еве ги студиите кои што ги напишавме, дајте да седнеме сега да видиме, да разговараме. И тоа е нашата цел. И седнати се и ќе разговарат и ќе победат. Јас сум сигурен. Значи нема бегање од некои процеси. Еколошките процеси не можете да ги избегнете. Екологијата колку и да изгледа во меѓувреме сурово, екологијата ќе победи. Направете анализа што како еколози зборувавме, што зборуваат другите интереси, видете кој победил. Генерално. Реална анализа ќе видите. Ако не си ја зачуваме животната средина, тогаш и екологијата ќе победи. Јас сум сигурен. Тоа се и светски текови, тоа се и цивилизацијски норми. Значи, ние цивилизацијски треба да почнеме да се однесуваме кон животната средина. Тоа се и културолошки промени. Ние културолошки треба да го смениме менталниот склоп, посебно однесувањето кон отпадот. Што владе е она дека тоа ни е дадено и ние можеме со него да правиме што сакаме. Ние можеме да правиме што сакаме, ама ќе направиме нешто што не е добро. Затоа Светската организација УНЕСКО ставила рака на еден ваков простор. Не затоа што многу не сака. Затоа што навистина е и секогаш кога сум одел на тие конференции, веројатно сум го кажал тоа, секогаш на почетокот, односно, одев со таа премиса и со таа презентација дека Охрид е убав, најубав. И еднашка, мислам дека беше представник на германска институција, ме застана и ми рече: погрешна ви е констатацијата дека сте најубави. Не сте најубави. Меѓутоа сте уникатни, искористете уникатноста што имате да си го пропагирате вредноста. Убави места на светот има милиони. Искористете уникатноста што имате. И кога доаѓа, значи, тоа прашање на уникатноста, повторно се врзува со управувањето на водениот ресурс. И да се вратиме сега. Да, без да продолжам да филозофирам многу, да се вратиме на она што е темата, значи тие институции ќе го развијат таа анализа заедно, прекогранична анализа. И уште еден момент, веќе го заборавев, но добро се седи. Во рамките на проектот од Дримски басен како еден пилот проект, обезбедивме средства, доволно средства,
за изработка на план за управување на сливот на Охридското езеро, посебен план. Значи Дрим не влегува во тоа. Сливот на Охридското езеро не е Дрим. Дрим е излезот. Тој план ни е потребен уште од дамнешни времиња, затоа што покрај сите активности што ги направивме за заштита на Охридското езеро, останавме без план за управување. Значи имаме план за имаме план поднесен за управување со културното и природното наследство, меѓутоа план за управување со сливот нема. Еве ги средствата. За месец дена мислам дека ќе се објави и конкурс за експерти кои што ќе го работат тој во рамките на Дримскиот проект, кои што ќе го работат тој процес, тој проект на план за управување со Охридското езеро, ќе биде билатерален, значи ќе офати албанската страна, целиот слив, и ете уште еден документ, заедно со трансграничната анализа, план за управување, потоа стратешкиот акционен план кој што треба да биде завршница и политички документ врз основа на кој ќе треба да преговараат државите, меѓу другото и за ова што го споменавте за котите. Значи, меѓутоа, повторно ќе го напоменам на почетокот што кажав. Без гласот на науката изгубени сме сите. Науката ни молчи. Наместо да командува со овој град, да командува науката, една институција како што е хидробиолошка, една институција како што е управа за културно наследство и други институции, тие треба да командуваат во овој град, никој друг. Тие се институции базирани врз основа на законската регулатива и легислативата кои што треба овој град да го постројат онака како што треба. Таквите научни институции кога ќе ги седните на маса, а ги седнавме, тогаш ќе мора да контрибуираат во тоа и се надевам дека ќе го променат мислењето и на многу други експерти, и на менаџерите на овие институции кои што се менаџираат со природните ресурси, а секако дека ќе го променат и мозокот на политичарите, на идната генерација на политичари, кои што ќе носат одлуки, се надевам, базирани на научни сознанија. Така да, стратешкиот акционен план што ќе произлезе од овој проект, ќе биде политички документ, како што спомнав, дистрибуиран во сите држави, преговарање ќе има, ќе биде долг процес. Не може тоа да го завршите за една година. Ќе биде долг процес, меѓутоа ќе се утврдат приоритети и ќе се каже. Значи, ние државите од басенот на реката Дрим донесовме договор со кој што ова, и јас сега не можам да преюдицирам, нити сум јас некој научник или некој врвен експерт од таа област да кажам што точно. Сите експерти ќе го искористиме. Ги имаме најдобрите експерти веќе на маса, најдобрите експерти веќе кои што ќе работат и во загадувањето, најдобрите експерти во хидрологијата, Македонија што ги има, а истото се случува и на другите страни. Значи овој процес оди во 4 држави паралелно. Значи ги имаме најдобрите на маса. Ако од најдобрите експерти, најдобрите научници, најдобрите менаџери не извадиме квалитет за некоја година, тогаш ние сме промашиле се. Сега околу регулацијата на реката Црн Дрим, начинот на кој што тој се регулира е малку застарен. Значи ни треба некој пософистицирана брана или не знам, тоа си знаат стручњаците како би било изведено, но од Елен представниците кажа дека проблем што тоа досега не е реализирано е токму ова што зборуваме висината на котите. Значи предпоставувам дека со дефинирањето на котите, максималната и минималната, тоа ќе можеме да спроведеме и некој по-современ, по-нов систем на регулација, што пак од друга страна ќе придонесе да немаме испуштање неконтролирано на вода, бидејќи сега ова брана која што моментално функционира не дозволува да се регулира докрај истекот на езерото, затоа што има процепи од каде што тече вода и повеќе од она што е предвидено. Добро, треба уште еден момент да не го заборавиме, а тоа е дека ние не го управуваме езеро сами. Значи, не смееме да ги премолчиме главните прашања. Прашањата кои што ќе произлезат или произлегуваат од стар договор или нов договор, или прашањата кои што се во рамките на рамковната директива за води на Европската унија, а ние како сите во околинава како кандидати, се прашања кои што засегаат заедничко управување. Затоа целта, последната во оваа фаза, цел е да се направи таков документ за заедничка визија и да се воспостави заедничко тело. Примерите ги имаме, не е дека нешто ние ново ќе измислиме, ние само треба да го координираме процесот и научно и експертски и политички. Примерите ги имаме со управувањето на Сава.
Сава, реката Сава, значи и сите држави кои што ја делат, најдоа заеднички интерес во навигацијата, значи во пловидбата. И тие врз основа на тој заеднички интерес, значи и го поставија управувањето со реката Сава. Кој би бил заедничкиот интерес за овие држави кои што се заедничкиот интерес е утврден. Заедничкиот интерес има три компоненти. Значи прво е производство на хидроенергија. Значи енергетскиот интерес на земјите. Вториот момент е заштита на биодиверзитетот. И тука е најголемата борба. Всушност како да ги споите едното и другото. И третото е заштита од поплави. За тоа што споменав, ова е голема река, голем воден басен кој што предизвикува и низа проблеми и во земјоделието и така натаму. Затоа уште еден процес паралелно на овај го имаме, тоа е процесот нексус, така наречен. Нексус значи поврзаност помеѓу вода, храна и енергија. Значи влегуваме уште подлабоко, значи во тој процес каде што ќе ги бараме решенијата како енергијата, производството на енергија, биолошкиот диверзитет и производството на храна, значи поврзано како земјоделие, да најдат заеднички интерес. Тоа е светски процес. Вие ќе слушате сега многу повеќе за нексус отколку за управување со водни ресурси. Темата управување на водните ресурси завршува како таква. Значи не можете да управувате воден ресурс пер се, значи само за него. Мора да го вклопите во социјоекономската слика и во држливоста на регионот. Дали ние овдека ќе го вклопиме како со туризам? Зборувам за Охридското езеро и развој на некаков вид на туризам. Дали ќе го вклопиме само со енергетскиот потенцијал на Дрим, тоа е прашање кое што ќе се решува наредниот период. Многу прашања имаме за да ги решаваме наредниот период, но мене ми дава надеж тоа што велите дека сите релевантни институции веќе се собрани, се седнати на маса и дека секој во својот сегмент може да делува. Тоа ни беше дадена им е можноста. Тоа Лионела ни беше цел. Без тоа не тргнувавме во процесот. Значи без да обезбедиме механизам како да ги седнеме на маса. И за брзо време ќе чуете дека за прв пат на официјален, можеби неофицијално си има контакти, на официјален состанок ќе седнат Кеш од Албанија, компанијата која што произведува енергија, и Елем. Значи, и тоа со задоволство и на двете страни, затоа што ние веќе имавме разговори со Елем, нашиот координативен тим, координаторот, менаџерот, ние како координатори национални, веќе имавме средби со главните фактори. Ние бевме и во владата, бевме и во хидрометеоролошкиот завод, паралелно во сите земји. Значи, во Елем и сродните компании кои што се во регионот, бевме и во делегацијата на Европската Унија. Пропуштив уште некој, веројатно од тие средби, меѓутоа не е тоа поентата. И сите тие едногласно се сложија, да, ова е моментот кој треба да го искористиме. Во спротивно ќе се сочуваме со вакви непријатни слики, кои што можеби нема да се нешто многу штетни за биодиверзитетот, меѓутоа ќе се штетни во самото управување. Многу често можат веќе и да станат и во управување, за тоа повторно ќе треба да каже науката. Значи, поентата на она што го правиме и го разговараме е да донесеме стратешки процес, исто како што беа стратешките процеси кои што се донесени годиниве назад за Охрид, за кои што допарва ќе се слуша и ќе се и веќе гледам дека на пример, еден од примерите, дека во многу научни и туристички списанија и објави веќе Охрид се представува како град под двојна заштита на УНЕСКО. Значи не само заради природното и културното како двојна заштита, туку сега и трансграничниот биосферен резерват. Значи ништо што работевме ние не е случајно, затоа што нас така ни текнало. Не, затоа што следевме еден процес, колку и да беше мачен, колку и да беше со сопки, колку и да беше со непријатни ситуации, за да стигнеме до процеси кои што се даваат некои резултати, а овој конкретниот дава надеж дека ќе успееме да направиме заеднички договор за заедничко управување, заедничка комисија по типот на Савската и Дунавската комисија, каде што ќе седат релевантните фактори и каде што ќе одлучуваат што всушност е најдобро да се случи во контекст на одржливиот развој, во контекст на заштита на животната средина. Така. Секогаш е најдобро проблемите да се решаваат и јасно и гласно да се зборува за нив, а не да се стават под тепих. Да, тоа е уште еден проблем. Добро што го кажавте, извинете вака, меѓутоа морам да го повторам. Ние не комуницираме. Најголемиот проблем овде кај што не комуницираме.
Ние не сакаме да разговараме отворено. Добро, има проблем. Грешка има грешка. Зошто се плашиме да признаеме дека имало грешка, дека имало одговорност, дека имало... Тука е клучниот проблем, значи, на нашата заедница, на нашето општество, и тоа полека гледам дека ќе се поправа со доаѓање на нови генерации, значи ќе мора да се поправи тој сегмент, затоа што од тука произлегува се што е добро за заедницата. Така. Ќе завршам ова емисија со една мисла што е општо позната и прифатена, дека се она, еве сега ќе парафразирам, значи се она што е дел од природата и конкретно сега езерото, ние не го имаме наследено од нашите предци, туку го имаме позајмено од идните генерации и затоа треба да го зачуваме и да го оставиме такво какво што е, со сите оние негови убавини, карактеристики и уникатност по која што е препознатлива. Имам јас право да кажам завршна реченица? Да, повелите. Односно да повторам една од речениците. Тоа е дека она што го споменав, екологијата, еколошките процеси, заштита на животна средина, одржливиот развој ќе победат. Нема друга алтернатива. Посебно за градови како што е Охрид, и ќе победат, и Охрид ќе добие сосема една друга заштитна димензија која што ќе привлече и научници, која што ќе привлече и туристи, која што ќе го врз основа на која ќе се базира економскиот развој. Не можете да победите животната средина. Убаво кажано, повеќе немам јас ништо што да додадам. Ви благодарам за учеството во Лупа. До некое наредно видување, некоја наредна тема. Повторно нешто поврзано со езерото, но на некој позитивен... И со Дрим, да. Со позитивен некој аспект. Благодарам уште. Благодарам и нас.